На почетокот на 90-те години од минатиот век, Ford Model T, иако веќе остарен, суверено владееше со американскиот автомобилски пазар. Но на Хенри Форд не му се допаѓаше тоа што легендарниот автомобил беше единствениот што компанијата го имаше во продажба, а General Motors располагаше со 10 марки возила. Фрли око на Линкольн Мотор, кој како компанија не ја преживеа транзицијата од военото во мирнодопското производство и банкротираше. Тој за неа понуди 5 милиони долари, но бидејќи таа вредеше 16 милиони, стечајниот суд го натера да ја зголеми понудата на 8 милиони, што во тоа време беше колку прометот што Форд од продажба на возила го остваруваше за една недела. Така, во 1922 година Линкольн Мотор стана дел од Форд и како таков екзистира цел еден век. Стана синоним за луксус не само во Соединетите Американски држави, чии бројни председатели од Френклин Рузвелт до Джордж Буш се возеа во неговите лимузини. За сето ова време предводеше со своите технички иновации кои сега го донесоа на прагот на електрификацијата која ќе ги обележи наредните негови 100 години.